Првите врнежи од снег пријатно ги изненади граѓаните на Штип. Уште рано утрово тие излегоа да пешачат покрај украсениот Штип и да уживаат во снежните врнежи, кои се дополнителен одраз за новогодишната магија. Земнет телевизија велат дека покрај најмалите, на снегот се радуваат и повозрасните, па затоа истакнаа дека вака и прилега на самата зима. Па добро е, добро е. За младите повеќе. Да, првиот снег, секој се радува и ние се радуваме како постари, повозрасни. Така да. Во однос на прашањето дали има новогодишна еуфорија кај граѓаните, речиси сите анкетирани одговорија дека има, но имаше и такви кај кои истата немаше резултат. Секако треба да има, затоа што младите не е баш за нас, за нас не е толку, ама за младите треба да има. Добро е украсење градот, добро е се. Со чај ќе правиме, со топличко, затоа што ние сме од дел од спортот, така да, сега музика, да, секако, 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 имаме забави ромски, сега што ќе се прават на 31 на дочеко, ќе биде многу јако. Па како и секој ден, нема да има толку. У домашен амбиент секако ќе биде, да. Да. Мора да има Нова година, нормално. Има, има, аха. Има, има, има. Инаку врнежите од снег ќе бидат присутни се до ноќта кон сабота, па затоа граѓаните на истокот во следните неколку дена ќе имаат можност да уживаат во оваа магија.